Во пресрет на отварањето на сезоната за лов на дивеч, Секторот за внатрешни работи Тетово апелира до ловците доследно да го почитуваат законот за лов, кој ги определува условите и начините кога и како може да се лови. Глобите за непочитување на одредбите од законот, уште еднаш потсетува Секторот за внатрешни работи Тетово, се мошне ригорозни. Истиот, без исклучоци, ќе се применува кон сите. Незаконит лов е и кривично дело за кое се предвидени парични и казни затвор од 6 месеци до 3 години, зависно од тоа каде и што е отстрелано. Секторот за внатрешни работи Тетово на ловџиите од полок им укажува безусловно да се придржуваат кон предвидените законски норми и ограничувања, без оглед на тоа дали станува збор за почетници или искусни поклоници на овој рекреативен спорт. Заради спречување на криволовството и непочитување на одредбите од Законот за лов, Секторот за внатрешни работи Тетово значително ќе ги засили контролите низ ловиштата на поширокото подрачје и ќе презема мерки и активности за спречување и пријавување на евентуалните злоупотреби и недостатоци.